Денеска општина Бутел е домаќин на 10-тата традиционална ликовна колонија Љубанци 2020 година. Имаме чест да имаме гости од странство и од Македонија, значи, поради короната и поради настанатите услови, општина Бутел ќе биде домаќин на повеќе од 20 уметници кои што ќе творат со мотивите од Љубанци и од прекрасната Скопска Црна Гора. Во согласност со ова, со законите, ги применуваме сите потребни средства и начини за да може оваа ликовна колонија да биде во целост со законските норми. Присуствуваме на отварањето на 10-та ликовна колонија Љубанци. Творци имаме 18, имаме од странство, 14 се сликари, три скулптора и еден резбар. За прв пат у годинава имаме резбар. Ќе творат по просторот на Љубанци, со мотиви од Љубанци, од личното видување, нивното сваќање во ликовниот израз. Горда сум што точно овде во нашето училиште, Општинското основно училиште Гоце Делчев, село Љубанци, се одржува секоја година оваа традиција, која што е многу важна и за нас како училиште, и за целото село каде што се наоѓа на Скопска Црна Гора. Можам да кажам дека во интернатот се сместени, според протоколите што се дадени од Комисијата за јавно здравје, сместени се по еден од уметниците во секоја соба, ги почитуваме сите протоколи, на сите јавни места ги имаме поставено заштитни мерки кои што редовно се почитуваат. Исто така и во куината имаме, во трпезаријата се одвива повеќе, на повеќе пати ќе ручат и ќе вечерат, за да нема контакти, да не дојдеме до некои несакани ефекти.